Со префрвањето на 5 мина притвореници во Казахстан, владата на председателот Обама ја заврши 2014-та. Вкупно 28 притвореници замина од Гвантанамо изминатата година, што е најголема цифра од 2009-та. Запрашан дали владата го забрзува процесот на префрвање притвореници, портпаролот на Белата куќа Джош Ернс рече: Тоа останува да биде важен приоритет на оваа администрација, сите притвореници да бидат преместени оттаму. Откако влезе во Белата куќа во 2009-та, Обама не ја реализира најавата дека целосно ќе го затвори Гвантанамо. Во говор за контратероризам во 2009-та, во Националниот универзитет за одбрана, председателот Обама рече дека за светот овој затвор е симбол дека Америка не го почитува владењето на правото. Со оглед дека мојата влада неуморно го гони раководството на Ал-Каида, нема оправдување, освен политиканството во Конгресот, што би не спречило да го затвориме објектот што никогаш не би требало ни да биде отворен. Додека сат работат на аранжман за речиси половина од преостанатите 127 притвореници кои може да бидат ослободени, легислативата е главна пречка процесот да оди побрзо. Метју Левит од Вашингтонскиот институт за блискоисточна политика вели дека прашањето било исполитизирано од самиот почеток. Нашиот судски и затворски систем се способни да се справаат со овие луѓе, а тие да не представуваат опасност за американците. Ова е политички фудбал. Гвантанамо ги чини американските даношни обврзници 3 милиони долари годишно по затвореник. Но Левит вели дека тоа не треба да е причина за негово затварање, туку затоа што е исправна работа да се стори.